Фабриките, односно големите индустријски капацитети имаат обврска да имплементираат интегрирани еколошки дозволи од типот А. Значи имаме за помали индустријски капацитети и поголеми индустријски капацитети. Помали индустријски капацитети се под надлежност на општината и тие се еколошки дозволи Б, а поголемите индустријски капацитети што спаѓаат фабриките се под Министерството за животна средина. Големи индустријски капацитети во Македонија се значи од типот на РЕК Битола, цементарница Усие, железара и така натаму. Според роковите имаше пробивање од неколку големи што се фабрики, како што беа железара, имаше и протести, но значи во моментов имаат сите инсталирано филтри според нивните критериуми на, мислам, тоа е една дозвола која што треба да е поврзана со критериумите на Европската Унија. И освен РЕК Битола, ТЕЦ Осломеј и Југохром, останатите значи фабрики ги имаат усегласено своите планови со интегрираните еколошки дозволи.